15! Е, добро бе, се, и за тоа ли ќе ме малтретирате, искочив на пауза да кастам еден ручек. Ајде, дојди тука, ќе се договориме. Па што да правам јас сега, бе, ако било низок водостојот на Вардар? Па е, разговаравме на седница тамо на влада, вика: „Пуштајте вода уместо по еднаш, два пати пуштајте вода, ќе се напуни.“ Тоа се основни работи, за ова ли ви треба да ви влада да решава и тоа, мислам. Па ајде, мислам. Што жена, жена? Остај жена ми. Па е, проблеми. Кој немал проблеми? Јас со жена ми, ти знаеш ли како? Па 20 години ја и она имавме изванреден живот, бре. И онда се упознавме и што да ти кажам. Ај, не можам да разговарам се вакви интимни работи, е, тука имам на маса ова. Ајде. Петко, кај си бе, прво ти честитам, министер бе, слушај. Абе, ти да ми честиташ, ама на брзо ти чекам да ми дојдат партнери некои. Извини, јас сега те видов случајно, со екипа сум, само на 2 секунди да те видам. Не може да те видам од кога стана министер бе, толку другари бевме бе, батка бе. Па бе, што да ти кажам, работа, нон-стоп работиме, гледаш ти, но, или сме на влада, или по до два до три ние седници држиме, бе, гледаш како е тоа. Република Македонија треба да се решава. Е, се еден ме бара и се, вика, од кога ги направив тоа одводниве канали, Вардар дегидрирал. И ќе најдеме решение, ние сме. Те знаеш, малце ми е глупо, не сме се виделе, ја те барав неколку пати, не можам да те добијам на телефон, бе, батка, бе. На кој број ме бараше? Па на тој што го имам стар. Тој ми е приватниот, ми го исклучија, не ми е платен, не е важно, него. Ние сме сега на власт по два-три мобилни. Не ме барај на тој, пошто сигурно сум бил на седница, бе. Ти гледај преку секретарката, можеш да ме добиеш. Малце ми е незгодно. Те барав и да се видиме сега, да не искочи дека одма за услуга те барам. Да? Да ми завршиш работа за, имам еден тендер тамо поднесено документи. А, го видов ја тој тендер, го видов. Го видов на мое име. Па ја мислам дека ќе го видиш, викам да му се јавам, да му кажам, ама викам ќе ми го познае името. Што ќе ми се јавуваш ти си, те знам ја кај, да видам, имаше и други поднесова, како се вика, да видиме како е најдобро. Се си е тамо таман, само да го бутнеш, да го Кај нас е се транспарентно, ако ги исполнува условите, кој ќе има најдобри услови, тој ќе победи, нема тука. После сега транспарентно, ја и ти сме другари 100 години. Дај да го лапнам, ќе си лапнеш и ти нешто, ќе ти дадам. Молим те, немој вакви муабети да ми правиш мене, неќе ме со мито, со корупција, какви пари, какви бакрачи. Ја и ти си правиме. Ова си го рекол сега и мене, и никој да не си го спомнал, ќе те затворат, бе, море. И тебе, и мене, и фамилија, и све. Тишина, молим те, ајде. Си исплашил бе, па ти толку, не мора пари да биде. Еве ти клучот, еве ти го Мерцедесот надвор, нов ганц. Еве ти го Мерцедесот и што Тргни, молим те. Кај ќе знаат, на Абе, тоа е класично мито, бе, давање кола, да, овако класично мито е, како без пари кола ќе ми даваш тамо, ајде, молим те ти, кола, тоа е класично мито. Добро, бе, сега ти пак класично, бе, еве, ајде. Сега ти го шитам за 20 евра. За 20 евра? 20 евра, нема мито тука, нема ништо. Тоа е више друга варијанта. Ти по таа цена два да ми даеш ти по таа цена. И да завршиме работа. Поштено мислам, што? Ајде, па еве го, иде ово, иде, договор. Донеси ги таму и до ова ќе се иде. Пари ќе ти дам покасно. К15!